Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме рагу со бифтек, печурки и пиво со ориз пржен со јајца. Може би од време на време сте се напиле пиво со добар бифтек, но еве еден рецепт кој ги спојува овие два популярни вкуса. Пивото и телешкото месо од секогаш се добри пријатели во рецептите и овде ги надополнуваме со превкусен ориз со кикирики пржен со јајца. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 100 грама бифтек за пржење, 100 грама печурки, 2 децилитра темно пиво, 1 супена лажица пченкарен скроб, 100 грама варен ориз, 1 јајце, 1 супена лажица кикирики, 1 супена лажица соја сос, свежа мајчина душица, сол и бибер и маслиново масло. Загрејте малку маслиново масло со сол и бибер во тава и во неа ставете го оризот. Убаво загрејте го оризот и потоа сипете вода. Измешајте го и оставете го оризот да крчка. Сипете само онолку вода колку што е потребно да се прекрие оризот. Варете го додека не испари сета вода. Кикириките ставете ги во вок тавата со загреано маслиново масло и пржете ги додека да добијат златна боја. Потоа ставете јајце и веднаш почнете да го матите и мешате со кикириките. Кога јајцето убаво ќе се измеша со кикириките, ставете го и оризот и убаво измешајте ги заедно. Потоа ставете соја сос и дозволете им на вкусовите да се спојат. Земете мал калап или мала длабока чинија, убаво намачкајте ја со масло и внатре ставете ја смесата со оризот. Потоа превртете го оризот на чинијата. Почнете да го готвите бифтекот во големата делимано тава за пржење. Пржејте го додека целото месо да зарумени и потоа ставете ги печурките. Оставете ги вкусовите да се спојат и целата смеса да добие вкус на месо и печурки. Ставете сол и бибер за да се нагласат вкусовите. Кога смесата ќе се спои и ќе добие убава боја, сипете го темното пиво и оставете го да крчка неколку минути. Ставете пченкарен скроб за сосот да се згусне. Комбинацијата од крчкање на вишокот вода и додавање скроб ќе го засили вкусот на јадењето. Време е за сервирање. Со лажица ставете од богатото вкусно рагу во чинијата покрај оризот. Сервирањето завршете го со гранче мајчина душица како декорација. Што мислите за јадењето? Овој рецепт содржи прекрасни богати вкусови. Зошто да не се опуштите и со вашето јадење да не се напиете студено темно пиво? И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели!